Оваа сабота ќе бидат одиграни натпреварите од 26-тото коло од Втората македонска фудбалска лига, а најинтересно ќе биде во долниот дел од табелата, каде екипите кои се борат за опстанок немаат право на грешки. Дербито на колото се игра во Врапчиште, каде ќе се соочат лидерот Беса и второпласираниот Пелистер од Битола. Овие две екипи веќе можеме да кажеме дека се нови прволигаши, но сега борбата ќе биде кој да биде шампион во Втората лига и како прв да патува во елитата на Македонија. Двете екипи, покрај првичната цел за обезбедување на место во Првата лига, имаат цел да го подигнат шампионскиот пехар во Втората лига. Каменица САСА ќе биде на тежок испит, ќе треба да го преплива Охридското езеро ако сака да игра во Втората лига и следната сезона. Рударите гостуваат на Беленин Извори, каде против фаворитот Охрид ќе бараат три бодови, бидејќи во секој друг случај тие ќе потонат. Тетекс ќе игра полошко дерби со фаворитот Арсими на домашен терен во меч каде што Фарите со победа ќе направат огромен исчекор кон опстанокот, а Арсими ќе сака три бодови со цел да го сочува четвртото место, бидејќи Охрид со триумф може да се израмни токму на четвртото место. Башкими на домашен терен ќе игра против ланскиот прволигаш Скопје на домашен терен, а тоа ќе биде и дерби за петото место. Беласица на домашен терен ќе игра против Кожух од Гевгелија, каде ќе бара три бодови со цел да прогресира кон средишниот дел од табелата. Трите победи на Кожух го искачи до осмото место на табелата и го обезбеди опстанокот, а пак Беласица се спушти на 10-тото место со 31 бод на своето конто. Новоци на домашен терен против фаворитот Детонит Плачковица ќе бара бодови со цел екипата на Дарко Крстевски да стави печат на опстанокот и за следната сезона. Во претходното коло Новоци забележа голема победа над САСА, со тоа што стави крај на резултатската криза и сега против Радовишани ќе бара три бодови со цел да го осигури опстанокот. Особово на домашен терен против последно пласираниот Караорман ќе бара бодови за излез од резултатската криза, но и да го фати последниот воз за директен опстанок во Втората лига, бидејќи сѐ освен триумф за жетварите ќе значи неуспех и борба со САСА за баражот. Победа на домашен терен против Вардар Неготино ќе бара нови три бодови, кои доколку ланскиот прволигаш ги обезбеди, ќе значи дека победа речиси ќе го обезбеди опстанокот во Втората лига. На овој меч младите играчи на Победа ќе мораат да триумфираат, бидејќи потоа имаат многу тежок распоред. Сите натпревари од 26-тото коло од Втората лига ќе стартуваат во 16 часот.